Иако водата не можеше да се користи цел месец поради загаденост, на стружани сепак им беа доставени сметките за февруари. Дури ни одлуката на Општинскиот совет, донесена пред неколку дена, со која општината требаше да ги преземе обврските за плаќањето, не ги стопираше сметките. Што се однесува до буџетската рамка, значи, јас имам тука доставен предлог, од буџетот треба како да се скратат тие средства и нема да се на терет на јавното претпријатие, туку ќе паднат на терет на општината Струга. И оттука мислам дека издржано е граѓаните оваа сметка не треба да ја платат. Значи, нешто што не го користеле, навистина нема логика да го платат. Пристигнувањето на сметките и прекршувањето на ветувањето дека нема да бидат наплатени ги револтира и разочара граѓаните. Но директорот на ЈП Водовод и канализација Струга, Јован Чомечкаровски, вели дека одлуката во општината била донесена откако сметките веќе биле издадени за потрошувачите. За жал, чесните граѓани кои што редовно си ги подмирувале сметките ги става во подредена ситуација со тие граѓани кои што водиме веќе извршни спорови преку извршители, преку адвокатите кои што не си ги подмирувале сметките. Ние во претходниве две недели потпишавме огромен број на овластувања до нашите адвокати кои што не застапува за издавање на нотарски платни налози за луѓе кои што не си ги подмируваат и фирми кои што не си ги подмируваат редовно сметките. Во овој случај, чесните граѓани кои што редовно си ги сервисираат сметките се ставени во исти кош со тие кои што не си ги подмируваат сметките. Вкупните трошоци што ги презеде општината за сметките за вода за физички правни лица за месец февруари изнесуваат над 145.000 евра, додека актуелниот долг на јавното претпријатие Водовод и канализација Струга изнесува над 4,8 милиони евра.